и добре ни дојдовте во новата епизода на Диетално Максимално. И денеска сме максимално подготвени за уште една добра емисија овдека од Везден. Секогаш кога има храна, секогаш е весело, секогаш кога има натпреварување, енергијата е уште поголема. Треба да се представиме во најдобро светло. За сега екипата на Максимално добива, има два поени со победата на Бети и со победата на Ивана. Екипата на Диетално имаат само една победа со победата на Јана. И денеска да видиме што ќе се случува, кој ќе победи, која екипа и ќе видиме каква ќе биде ситуацијата до петок. Бидејќи имаме подарок за победниците на неделата. Тоа ќе биде во петочната емисија. И денеска се дружиме со нашата Елена, која, добар ден, Елена, која ќе ни каже Која ќе ни каже денеска што ќе се готви? Готвиме ролат со зеленчук, односно со морков и компир. Значи, правиме ролат, морков, компир, јајце и моцарела. Ставаме во плек, печеме. После имате, се премачкува со грчки јогурт и по избор што сакате. Меѓувреме, додека се пече, имаме стек кој ќе го исечкате на ленти, ќе го препржите малце, значи и тој влегува во ролатот, се вика. Значи, може Така, со протеинче во ролатот, значи имаме уште еден здрав рецепт кој што треба да се направи денеска во емисијата. Да не губиме време, најдов тука кај вас во Везден едно звонче, смеам да го искористам. Си го подготвив. Три за позор, четири. Сега! Интересно. Ова ќе го чувам за крајот на емисијата, да знаете. Ми суарни звончето, да знаеш. Вие одлучивте дека тука шеф денеска во вашата екипа ќе биде Ивана. Ивана, така? Да. Ивана? Гледам дека шеф Ивана добро ја оди, брза е на рака вака, динамично. Добро, Марија веќе задолжена за месото. Ова од искуство, секој во екипава си ја знае својата улога, затоа што Маца и со месото супер се снаоѓа, раководи, така и во домот, нели? Добро. Одлично. Трите изедни. Да видиме тука. Светле? Тука сум јас. Шеф Светле. Да. Еве месото да го исецкаме. Моите другарки тука у Диетално ми помагаат. Тимски другарки. Ете Јана го лупи компирот. Да. Вики е задолжена за морковот. Имаме убави интересни намирници, имаме пченка, мојот омилен сусам. Искрено ви кажам, јас сусамот го користам многу често во јадењата. Потоа тука има црвена пиперка и зелена пиперка во комбинација, грчки јогурт со најмала масленост, јајца, блитва. Така имаме убави намирници кои што треба да се стават во целата смеса. Ивана, ти помогна малку? Со мешањето. Одлично. Еве, мешам, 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 мешам. Добре. Дали сте правеле нешто вакво до сега? Ивана, си правела некако да, ваков солени ролат? Ролати по старинските рецепти што се. Кога имаме постна слава ги правам со ајвар, со спанак тестото, односно кората е со спанак и со, многу слично и со компир, меѓутоа место јајце. Добро. Ставаме, сврзуваме со растителен кашкавал, се прави исто кора, се филува со ајвар и многу изгледа шарено и убаво, тоа е кога е постно. А кога е мрсна славата, се прават корите исто, многу на сличен начин, само без, не ставам јас морков. Исто Колку со слави компир славите, ставам. Ивана? Имам Бидејќи јас спомена и постна и мрсна една слава. слава славам 12 февруари, меѓутоа знае да се падне среда, петок, Аха, менува согласно, да. ден, да, датум не менува. Иако се Одлично. падне среда или петок, си го поштуваме, тоа да си биде постна, да. Да, се А не прави компир и постна. морков заедно, не. Сега тука Стави го кај нејзе компир. моцарела. Моцарелата, да, само да ја Седиме малку изрендаме. од водата. Нели дозволено ми е, така, Елена, смеам, така? И експедитивни женски, така е. Да, на долго. Фала ти, Анкица, многу на помошта. Да може да седат коленти. Што, повели друг пат да ме викнеш кога ќе се јаде, кога ќе биде готов. И Обавезно. за тоа се И тенки, пријавувам за да добро, маче. помогнам. Обавезително. Добро. Бидејќи јас сум Може да на се режим тргне. со вас, Клаудија мене во топ ќе ме стави. Ама имаме таа среќа што Клаудија во Шпанија. И да се надеваме дека не ја гледа емисијава. Ама па среќа што Елена мисли на нашата добра комуникација со Клаудија, па ни дава здрави рецепти. Да, може тие да се сецкат. Јас би некоја лажица подобро за мешање, него ова овдека, ви кажам. Не, еве лажица ќе земеме за мешање. Никако. Еве ти, Јана. Не, не, на долго. Не, тоа јајцата дека ги мешавме за тоа. Си ја пресекла на пола. Ај, моцарелата, моцарелата, тука и вака на долго. Моцарелата за ролување. Не треба, не треба да. Ќе ја употребиме. Еве, мешам, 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 мешам. И сецкајте моцарелата. Особено Еми кога ќе им даде да вежба и им вика: „Горе!“ Ај, кажи го тоа. Ај, горе. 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 Ајде, раце, горе. Мораме се малце се пошагуваме. Што е ова? Кутер? Нели Клаудија ве уби? Не е тоа кутер, тоа е моцарела. Јас ќе додадам малце и маслиново во смесата. Не е ни солен. Доволно е, да. Остави некое за декорација после. Ето така. И маслиново. За да се направи покомпактна смесата, треба да се направи, а? Добра сум. Добра си, те бива. Ме бива. Ептен интересно и ќе биде и вкусно. Овдека треба да се додаде во смесата моцарела, за да биде се како што треба. Таму се пржи, ајде да видиме таму што се пржи. Дојди, дојди, дојди. Овде се пржи некакво пилешко. За да биде се како што треба. На, само да не го бутнам долу, затоа што ако го бутнам и за да им биде побрзо, ќе треба да ше на малово го вклучиле, изгледа, за да така го направат. Марија, како оди? Чекај да го распределам убаво. Пилешкото јес. Па, нормално. Со изврска секогаш е одлично. Веќе денеска можам да заклучам дека не се знае кој каде готви. Бети, што ќе правиме? Намачи ова. Та, Бети, значи, Светле, што ќе правиме? Извини. Светле, првин ќе ставиме ние вака сусамче на хартијата. Добре. За да после кога ќе го извадиме ролатот да имаме сусам одозгора. Одлично, добро. Ова е убав сусам печен. Не кажувај на глас, конкуренцијата ќе те слушне. Ако нема везе. Ќе те украдат пората, да знаеш. Ако не е проблем. Ете така, сега смесата ќе ја излиеме во лехчето. И овде во мепцето, знаете што? Некој има ставено тука малце лукче, мириса многу убаво. Браво. Се осеќа мирисот на лук внатре, одлично. Има лукче, овдека ставивме само биберче. Тетка биберче стави внатре. Тетка биберче, да. Добро. Ете така. Ете. Јана, стави ги пиперките во тавчето, кај стекчето. Се помага, добро е. Овдека вие сте двете женски, добро организирани. Извини, Бети. Јас сум жена што ужива во уметноста на животот, во убавините. Тоа е тоа. Во убава храна, во убави мажи, во убави градови, во убаво вино, во убави пријателки, во убави тренерки. И така. Каква ти е тренерката? Моментално плава. Не знаеме дали додека е со нас ќе смени боја. Не. Може малце корен. Може малце коренот. И блитва спремате, добро е, ми се допаѓа. Вики ја спрема блитвата, така да јас ќе ги фрлам тие слободно. Да се најдам во, да бидам корисна за нешто, нели? Женски, ене го доле цукалото. Добро. Бети, дај ми го доле цукалото. Добро, интересно, интересно. Ќе треба за нас да гласаш. Види, спремна домаќинка, е. Ни у Београду. Шо е ова? Ова е за да ги искршиме жилите на блитвата, да може да ја мотаме после во ролатот убаво. Аха. Интересно, ја прв пат слушам вакво нешто. Ето, добро. Така. Со ове куци дека жив, нели? Да. Види ти. Чекај да видам бицепсот. Доста. Сега фати. Бицепсот не таму. Браво, женски. Се е тоа така организирано, убаво. Браво, Вики. Супер. Добро искомбинирани, Јана и Вики. Највозбудлив дел од готвењето ми е сецкањето. Ако сум левичарка со лева рака, ама сакам да бидам брза. Е. Одлично. Се потрудив да бидам брза. Брза. Највозбудлив дел во готвењето е брзината. Така. Треба да се биде брз, брз, така е. Добро, што направивте вие? Ставив лукче, ставив финта. Оригано, ставив бибер. Ова финта Еми ви ја кажа, 100%. Се изецкав. Овдека се случува нешто. Сите се позади свртени. Да, некои кругчиња од Пилешко кари. Елена, како е? Да, дојдете само навака вие. За после. Да прашам. Ваков тип на ролати можат да се прават во илјади една варијанта, Да, така? Да, секако. Полнињата се По свој избор. Значи, има, може со јајца, може со ајвар, може со пропржена пиперка, свежа пиперка, морков исто свеж, малце пропржен, значи. Има, има, чури. Да, значи во секаква варијанта ролатите може да се прават по свој избор исто. Која е најдобрата комбинација? Кој е најбрзиот, најдобриот фил што ќе им го препорачаме и ве на гледачите за да го направат? Овој најбрз фил и најздрав, значи со грчки јогурт и свеж зеленчук. Мислам дека од тоа Значи, од кога ќе биде готова кората, претходно вие го правите миксата, ставате се во грчкиот јогурт или прво? Не, не, прво се пече кората, се вади, се премачкува со грчки јогурт и после ставаш одозгора по свој избор. Значи, тука вклучивме и протеините, нели? Така е, да, задолжително, да, нели, пилишкото како протеин. Значи, и се става во една линија и потоа се ролува. И потоа се пече. Не се пече. Не се пече, не се пече. А, интересно, значи. Затоа рековме, се става свежо, значи витамини, а внесеме витамини. И се сече по свој избор. Ролатот како што е, може на ленти, може да, на добро се косо прежи. Како цел ролат. Значи тоа е свој избор. Интересно, интересно. Како ви се допаѓа како работат двете екипи? Двете екипи стварно се Експедитивни сте? Одлични се. Па не се Добро. недомаќинки. Се гледа дека домаќинки се гледа дека сме направиле одличен избор на учеснички во Диетално максимално, кои што се Ама добро пред се дека работат тимски, тоа е најбитно. И вредни, така е. Што има да изјавите за Диетално максимално? Дали сакаш да додадам кари? Емисијата е прекрасна, Анкица е најубава водителка, а е најзгодна тренерка. Аха, не само вие. Ај сега да видиме. За згодноста, дали сте спремни? Да ги оставам микрофоните. Добре. На мој знак, местете се. Ај, чекај, ќе побегнам. Ај. Ај. Ај, ајде, мести се. На Да вежбаме. Дали сте спремни за вежбање, Марија? Пак таму нешто. Денеска ќе вежбаме. Што ти е тоа? Микрофон. Ева, јас ќе ви дадам микрофон. Еве, повели. Стандард за сите исти. Е, така. Шест еднакви, остај ти. Еве. Повели. Благодариме, наставничке. Повели. Да си го земам јас мојот микрофон. Твојот е мал. И дали сте спремни? Јес. Да. И одиме на десно, диетално, на лево, максимално. Одиме десно, диетално, лево, максимално. Глави горе, крени тоа. Ама ние овде лево сме диетално. Сега јас зборам или ти? А, извини, наставничке. Кој е сега одговорен тука? У кујна е Елена, таму е Анкица, сега овде јас сум. Да, не, извини, наставничке. Ќе слушате? Да, да. Вие ќе слушате? Да. Ако сакате поени, ако не ќе те поени. Врати се, врати се, врати се назад. Ајде тука, на место. И одиме. Еден, два, три, четири, така, пет, шест, седум, осум, девет, кревај нозе, 10, така, и одиме. Диетално, максимално, диетално, максимално. Кожувчанка, твојата омилена минерална вода. Природна и освежителна, сега со неодоливи вкусови. Кожувчанка Велнес со природна арома на портокал и ѓумбир. Кожувчанка Актив со додаток од гуарана и женшен. Сите потребни витамини. Во ново, поинакво задоволство. Од Кожувчанка. Урбана линија на твоето секојдневие. Оригиналност која плени со полна самодоверба. Направете промена и дајте му свежина на вашиот живот. Во центарот на градот, студио Cut and Cut. Твојата природна изворска вода во умна амбалажа. Таа е 100% рециклирачка. Мислиме на природата, на иднината, мислиме на тебе. Изворска. Се направија и се испекоа сега подлогата за ролата, тестото за ролатот, ајде така ќе го крстиме. Подлогата, тестото, убаво кажано. Значи, која нема брашно, само е од компир, морков и јајци и моцарела. И сега ќе почнат да ја филуваат. Добро. Значи, ќе ја филуваат со грчки јогурт и намирниците што им беа дадени по избор што беа кај нив, сакаат, пред нас. Пред нив, да. Добро. Значи, изборот е нивни. Ивана? Ние сме готови. Шеф Ивана. Го направивме заедно ролатот, бевме многу убаво организирани со Марија и со Бети. Добро. Ролатот, значи, тестото, како што ни кажа шефот, да, ние од компир, Макдоналдс, морков, јајца и моцарела. Внатре полнежот на ролатот ни е од свежи, пардон, свежи пиперки црвена, зелена, свеж морков и стек кој што Бети го припреми, зачинет со кари, со копар и со кориандер. Да. И внатре го филувавме со блитва, направивме сами сос, исецкани маслинки во грчки јогурт, ставивме малку внатре сусам, ставивме зачини, малку макдоно ставивме, лукче, и така. Супер, ја гледам дека сте складни и со цвеќињата, вака со декорација и на ушите. Да. Она приказната од понеделникот на Вики со китката. Тимот ни е таков на Многу интересно, добро, да видам сега тука што се случува. Светла? А, ние денеска исто како што кажа Ивана, значи тестото го направивме. Добро, тестото го знаеме, го кажавме, тоа да не губиме. Е, сега кај нас, за разлика од нивниот тим, месото го издинсавме со пиперка, ставивме внатре, значи пиперките ги ставивме, и се тоа убаво се издинса и кога го испековме ролатот, одлучивме да не биде ролат, него да биде како два фила, меѓу нив исфилувано со пилешкото и со пиперките. Добро. Испремачкано со грчки јогурт. И одозгора за декорација уште ставивме грчки јогурт, да. И тоа што го направивме, го направивме да бидеме, да има една порција голема и плюс да има порција за, да кажеме, за дегустација. За екипата на снимателите. Ова убавото останува тука, ова друго, еве, за екипата што е зад камерите, може така? Може и за Емче. Да, не е за Емче. Не е за Емче. Не е за Емче. Да. Добро. Ајде сега, Бојана. Бојана, денеска имаме две саксии. Саксии. Ми се допаѓа бојата на вас. Да, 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 преубави се. По нивен избор да си направат убави букети во саксиите. Со, може и разноликост да има во саксиите, убаво би дошло. На вас остава. Со оглед на тоа што од едната страна ме поткупија, ќе видиме што ќе се дешава. Ајде да видиме тогаш. Ајде, можеме да пристапиме кон подготвување на декорацијата. Не, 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 не. Не. Не, не, не иде тоа. Навистина убави цветови, Бојана, свежи. Предизвик ти е да работиш со, интересно ти е да работиш само со свежи цветови? Така, така, од свежото поубаво нема. И една љубов ни е. Така е, така е. Она што е интересно, секогаш убаво доаѓа за секој настан, особено еве пред малку ги спомнавме со Ивана славите. Така. Кога има слава, да има убави издекорирани маси, со убави свежи цвеќиња, да биде онака. Не мора цвеќињата да бидат кој знае колку скапи. Не е работата во тоа, него е работата во свежината и комбинацијата на боите. Така е, така. Е, така. Елена, имавте денеска многу тешка задача. Бога ми, да. Вака, погодени се и двете страни. Гледам. Баш интересно. Почнавме со ролат, па нешто ново. Значи, секогаш во куината имаме нешто ново. Добро. И експериментирање. Да, секогаш во куината има експериментирање. Добро. Повелете сега, Елена. Може да почнеме од овдека, интересно. Пола? Ама прво мене. Задолжително, бидејќи вие давате оценка. Ајде, прво тебе. Ете, Емче се спаси. Тешка работа имаш, да, знам. Кажи колку е убаво. Ајде сега да видиме. Нема сол. Не смее сол. Абе, за мене. Имаш маслинки. Солени се, па можеш слободно да комбинираш. Стави си колку сакаш. Ама не ставија. Ние не. Па они само Клаудија ја слушаат, не ме слушаат мене, ама еве ја ќе си ставам. Вие дали сакате? Не, не. И Елена, како вас? Добро, сочно. Значи ми се допаѓа. Да. Вкусно. Ја би го изела цел. Слободно. Имам задача уште таму. Ако, тргнете си го тогаш тоа на страна, ќе си го дојадете подоцна. Еве јас пиперче ќе ви земам. Ми се погодија пиперчињава. Јас ќе пробам сепак и од таа страна, па ќе одлучам. Ајде. Ајде. Идеш до мене? Добро. Кој го сакаш? Елена? Кога ни се. По ваш избор. Имате тука ролати пред вас. Да, истиот рецепт е, само во вид на ролат. Да, убава декорација, значи, стварно ми се допаѓа, прекрасно е. Сега да видиме за вкусот. Ајде. Пола на Еми, пола на Еми. Ете, тука сугерираат пола на Еми. Не, Еми, цело ќе ти дадам. Не може. Пола. Не. Превкусно. Ете, Еми се доби цело ролатче. Нели? Ќе го изедеш цело? Ај, ми се Немој да даваш на никого. Клаудија, како ви викам, да не ви се распаѓа храната. Лошо ти е поставено, така не сака да се справи. Ама сега ти. Вкусно, убаво, само таму беше некако подобро, посочно. Ви дадовме намирници по ваш избор. Значи, победници се тие. Добро. Значи, добивате поен. Ајде сега, Бојана, да видиме што ќе ни кажеш за декорациите. Јас вака си ги Не ти се мешам во работата. Добро. Јас вака си ги гледам декорацииве. Сите сте преталентирани и за готвење, и за декорација, тоа е неспорно. Меѓутоа, оваа декорација повеќе ми се допаѓа, поуметнички е малце, поегзотични бои има, а и одговара на ова ролатчето, што е многу вкусно. Мене ми дадоа претходно да го пробам и стварно, луѓе, преубаво. Не можам да ви опишам. Е, така. Значи, Бојана дава 10 points и за ролатот плюс во комбинација, вие да знаете. Плюс ролатот со Значи, повторно имаме изедначени бодови. Дојди сега ти ваму со храната. Е, сега утре да знаеме кој ќе ти тренира, а кој нема да ти тренира. И кој ќе те тепа. И да видиме од кој ќе јадеш ќутек или нема да јадеш ќутек. Така што, бидејќи ги проба и двата ролата во обилна варијанта, Ама ќе извежба. Гледам дека повеќе си зела еден ролат. Ајде сега кажи, кому даваш поени? Види како те гледаат сите. Старата школа. Оваа страна, како бевте, диетална и максимална? Да. Максимална е, се максимално направено и по мое некако многу модернистички. Нели, ролатот е во форма, димензија, има некоја, се води некој правец, ја по вежбање. Исто и цвеќето. Има некоја свежина, модерно е, овие модерниве млади сега сите сакаат вакви работи, но јас сум за она старана, домаќински. Добро, традиција. Класика, полско цвеќе и класична, како реков на почетокот, ме потсеќа на салата за време на слави, ете така, пилешка, и во овој случај ќе гласам, I'm so sorry. Длабоко ви се извинувам, тоа е. Ако сте поголеми од мене, ама не можете да ме истепате, затоа на овие три дами ќе ми ја препуштам победата. Значи, во денешната емисија победува екипата на Диетално. И сега вака, според резултатите, честитки, што ги имаме, според математиките, значи ни доаѓа дека сте 2:2, така? И така завршуваме денеска емисијата. Ау, значи утре ќе биде навистина интересно. Утре ќе биде главното финале. Така. Утре е финале. Со нетрпение очекувам да имаме уште една нова дружба, тоа ќе биде утре. Се надевам дека и вие. Ви благодариме што и денеска гледавте Диетално максимално. Довидување. Клаудија, немој да гледаш.